Како резултат на континуираните активности за превенирање и сузбивање на заканите од тероризам, на 23 јануари 2025 година, во координирана акција на Одделот за сузбивање на организиран и сериозен криминал, Одделот за специјални полициски операции и Агенцијата за национална безбедност, а под раководство на надлежен јавен обвинител од Основното јавно обвинителство за гонење на организиран криминал и корупција, беа извршени претреси на дом и други простории на пет локации во Скопје и Гостивар. При претресите пронајдени и одземени се повеќе предмети, меѓу кои автоматска пушка, пиштол, пропаганден материјал, телефонски апарати, компјутерска опрема и други предмети кои ќе бидат предмет на понатамошни форензички вештачења. Лишени од слобода се четири лица, за кои од страна на Одделот за сузбивање на организиран и сериозен криминал до надлежниот обвинител е поднесена кривична пријава за кривично дело терористичка организација, предвидено и казнево по член 394а. За првопријавениот постојат основи на сомневања дека создал терористичка келија во која што со активно учество делувале останатите три кривично пријавени лица. Намерата на членовите на терористичката келија била извршување на терористички акт на цивилни или така наречени меки цели, односно јавни објекти на територијата на Република Северна Македонија со намера да се создаде чувство на несигурност или страв кај граѓаните. Келијата делувала од позиција на идеолошка матрица на познатата терористичка организација ИСИС и за остварување на намерата првопријавениот формирал повеќе групи на социјалната мрежа Телеграм, во кои што споделувал претходно набавен и преведен пропаганден материјал на ИСИС и регрутирал нови членови. Се обидел да набави огнено оружје, а набавил и упатства за изработка на импровизирани експлозивни направи, кои што потоа ќе ги искористат за извршување на терористички напади.